Православниот црквен храм Свети Великомаченик Ѓорѓи интензивно се подготвува за бадниковите поворки кои ќе се одржат на најголемиот христијански празник Бадник. Отец Димитар Арсовски истакна дека дечињата кои ќе го најават рожденството Христово се подготвени и бадниковите поворки ќе се движат по централното градско подрачје. Оваа година на бадниковите поворки ќе земат учество дури 120 дечиња. Веќе започнуваме со оној циклус на празнување кои се поврзани со еден од најголемите празници за нас православните, а тоа е Рождеството Христово, кај народот познат како Божик. По двегодишно паузирање поради пандемијата која што беше актуелна, сега повторно оваа година се организираат бадниковите поворки. Значи, на самиот ден Бадник, во петок, со почеток во 9 часот, дечињата кои што се пријавија, кои што зедоа учество во подготовките, ја учеа песната Вечниот Бог, радосно со тргнување, нели, од овде, од дворот во храмот, преку улицата Димитар Влахов и по улицата Маршал Тито, покрај реката, ќе се упатиме се до општината каде што ќе заврши литијата, каде што, нели, на сите граѓани ќе им биде соопштена веста за Христовото раѓање. Ова нека биде еден повик до сите верници кои што можат да излезат да ги поздрават бадникарчињата. Се повикуваат сите верници кои што се во можност во периодот од 9 до 9:30 часот да излезат и да ги поздрават малите бадникарчиња, кои низ улиците на градот со песната Вечниот Бог ќе објават радосната вест на Рождеството Христово. Во бадниковите поворки може да се приклучат и сите верници, а сите учесници оваа година ќе бидат пречекани од страна на градоначалникот Љупчо Папазов.